Разрешувањето на јавниот обвинител Марко Зврлевски би било незаконски, бидејќи се крши член 8 од изборниот законик, со кој по распишувањето на избори се забранува вработување или отпуштање во државни институции. Ваква одлука едногласно донеле членовите на Антикорупциска. Комисијата за спречување на корупција смета дека има законска пречка да се разреши јавниот обвинител Марко Зврлевски, откако се веќе распишани локалните избори и дека нивната одлука е во контекст на претходно дадени мислења. Мислењето на комисијата денес е доставено до собранието. Како и за претходните изборни циклуси, ние одлучивме дека не треба да има ниту именувања, ниту разрешувања по распишување на изборите. Тоа беше мислење во четири или пет изборни циклуси. На тоа мислење остануваме и овој пат. Собранието и денес продолжи со 12-тото продолжение на шестата седница за разрешување на државниот јавен обвинител Марко Зврлевски. Според пратениците од ВМРО-ДПМНЕ, барањето на владата е неосновано и неаргументирано. Тие се повикуваат на членот 8а, став 1 од изборниот законик, со кој, како што велат, е истакнато дека сите постапки за назначување и разрешување на функционери не смеат да се случуваат кога се веќе објавени изборите. Ако господинот Марко Зврлевски работел незаконски, непрофесионално и ненавремено, тогаш што правиме со законот од изборниот законик, со членот 8а од изборниот законик? Денеска сме сведоци на кршење на изборниот законик на членот 8а, каде што јасно е наведено кои постапки во временски период на распишани на избори можат и кои не можат да се водат. Од друга страна, пратениците од страна на Социјалдемократскиот сојуз сметаат дека разрешувањето на државниот јавен обвинител е законско и легално. Предлогот за разрешување на Зврлевски е поднесен од владата, поради, како што се наведува во образложението, незаконито, ненавремено и недоволно стручно вршење на функцијата.